43-годишниот Жарко Петров од Трсино-Виничко е најнадарениот математичар во источниот регион. Неговата природна дарба за некои е ретка способност, но за други таа е еднаква на допир до гениалноста. Множење, делење, собирање, одземање, корен, квадрат, процент, сите дигитронски операции ги знам, дигитрона го мене. 250 по 700. 250 по 700 е 175.000. 400 по 328. 400 по 328, 131.200. Освен умот, на Жарко му работат и рацете. Работата не му е на ниво на умот, но работи. Вработен сум у јавно претпријатие Македонски шуми, Скопје подрачна единица Виница. Виница, плата даваат 13.000. Земјоделие имам ниви, може и нивите да се работат. Ја помалку работам, ама сам сум, сам не ми се работат, немам волја сам да ги работам. Но иако има и дарба и работа, гениалецот, како што го нарекуваат од Трсино, има елементарен проблем. Тој никако не може да си најде жена. Барам си другар, сопруга. Од Македонија многу не сам толку заинтересиран, само од Албанија. Од тие там нашите што се од Албанија, како што е Пустец, други градови. А зошто така? Оти се посиромашки, по ценат, попуштува и по ќе живеат тие отколку нашите. 500 евра ќе дам. Повише тоа веќе не е интересно, не е изводливо. Дали и кога ќе си го најде Жарко својот животен сопатник, за него е единствената работа која не може да ја реши со својот брилијантен ум. Вели дека и ноќе и дење го бара кодот на среќата, но досега попусто. Светлина надеж му дава и овој прилог. Можеби таа што треба ќе го слушне и види уште денес. Сето друго е во Трсино.